Почитувани, негрижата на владата за најранливите категории на граѓани и денес повторно не натера да излеземе на скопските улици. Додека тие се глуви за нашите барања и уживаат на некој од плажите во соседството, ние сме тука да ги штитиме интересите на граѓаните. Од интерес на граѓаните е да се исполнат нашите барања за ниски даноци, пониски плаќања за придонеси и кратење на непродуктивните трошоци. Ниту претпријатијата, ниту граѓаните немаат можности да плаќаат повисоки даноци и повисоки придонеси, за да тие понатаму бидат користени за непродуктивни трошоци и хедонизам на владините функционери. Бараме намалување на трошоците за придонеси од 27 на 25%. Бараме владата јавно да се откаже од планот за било какво зголемување на даноците, бидејќи зголемување на истите ќе доведе до зголемување на сиромаштијата во државата. И за крај, бараме да прекинат да ги трошат парите на граѓаните за непродуктивни трошоци. Трошење на парите на граѓаните од владата за привремени вработувања, храна, репрезентации, за сметка на зголемување на капитални инвестиции, градба на патишта, училишта, градинки, поддршка на стопанството е недозволиво. Ви благодарам.